Асфалтирање на неколку улици во населбата Видовиште, како и изградба на локален полски пат од место викано Гумења до место викано Друмот во должина од 800 метри. Изградба на бунар за вода преку дупчење на една бушотина, како и целосна реконструкција на постојниот дом на културата. Ке се изградат и два моста за моторни возила на Видовишка река, истакна на пресконференција кандидатот за градоначалник на Зрновци од ВМРО-ДПМНЕ е Блаже Станков. Проектот опфаќа промена на покривната конструкција, промена на прозорците и вратите, термофасада, нова електрична инсталација, поплочување, уредување на наменските простории за пензионерите, канцеларија на Младинскиот совет, канцеларија на местната заедница, клуб на пензионерите, просторија во која ќе бидат изложени етноекспонати, целосна реконструкција на деловниот простор и слично. Со цел да обезбедиме по големо количество на вода за пиење, ќе изградиме бунар за вода преку дупчење на една бушотина од кој ќе се полнаат постојните резервоари. Бидејќи подземните води ги има во изобилство, ќе успееме да ги задоволиме потребите. Имаме и проект изградба на полска чешма ватарот на Видовишко поле во местото викано Видовишки брод. Со овој проект ќе ја задоволиме потребата од разладување и консумирање чиста и свежа вода за пиење на земјоделците при обувување на полските работи. Станков истакна дека ќе ја подржат секоја иницијатива за развој на селскиот и руралниот туризам во овие две населени места, кои изобилуваат со природни редкости археолошки локалитети, како и цркви и манастири.